Почитувани колеги пратеници, почитувани присутни, јас би сакал кратко да се осврнам на ово извештај на Европската комисија за 2022 година. Прво, оценката во ово извештај што ја имаме за подготвеноста во повеќето поглавја или кластери е претежно иста како и минатата година, со единствен исклучок на поглавието 31 кое се однесува на заедничката надворешна политика. Тоа што сметам дека треба да се напомене, бидејќи збориме тука во собранието, како еден чинител во целиот овој систем на оценување и најбитна институција, или треба да биде барем најбитна институција, е речникот кој што Европската комисија го користи за собранието. И тој речник и квалификациите се многу построги и многу покритични за собранието од сите претходни извештаи. За жал, ако претходно во сите, да кажем, институции се наоѓа по одредени недостатоци, хендикепи и неефикасност, собранието беше претходните неколку години пофалено како пофункционална институција која што се издигнува над останатите, овој пат за жал собранието паѓа на најниска досега барем оценка која што ја добило од Европската комисија и сметам дека тоа е загрижувачки за парламентарното мнозинство кое што ја има најодговорната улога во собранието. Во смисла на неколку злоупотреби во собранието. 9 месеци без пратенички прашања. Во самиот извештај е запишано дека надзорот врз извршната власт преку пратенички прашања до министрите треба да се спроведува на поредовна основа. Значи, собранието заради стравот на извршната власт да не бидат поставени критични или незгодни прашања, имаше пауза од 9 месеци, се наоѓа најразлични изговори како да не се одржи седница за пратенички прашања. Наводно заради избор, реизбор, неизбор на нова влада и слично, но секогаш е јасно дека актуелната влада, без разлика на состојбите, оставка, избор или реизбор, е одговорна, а со самото тоа и одговара на пратенички прашања до избор на нова влада. Втората работа е злоупотребата на европското знаменце. Закон за игри на среќа, Закон за минерални суровини, Закон за Академија за суди и јавни обвинители и уште многу други закони кои што нема никаква усогласеност на унифицирано ниво во рамките на Европската унија. Не само претходно, туку и ден денес продолжува оваа пракса на злоупотреба на европското знаменце, па дури имаме и реакции од земји членки на Европската унија, посетата на австрискиот председател и разговорите со председателот Пендаровски во еден дел беа токму и на оваа тема злоупотреба на европското знаменце за изигрување на процедурите по одредени теми кои што се интересни за власта или барем за бизнисот на двајца или тројца министри во владата. По однос на институциите генерално, повторени се неколку опомени за повеќето, да кажам, стари недостатоци кои што се провлекуваат, како што е потребата од изборни реформи на време пред изборите. Значи, никогаш немало и овој пат тоа недостига навремена подготовка за изборни реформи пред изборите. И овој пат гледаме дека владеачкото мнозинство, иако имаше и изборни ветувања и тоа влезе во програмата за една изборна единица и така натаму, никогаш не се осмели, барем тој предлог закон и изборна реформа, да го стави во собранието на изјаснување, за да видиме кој е за, кој е против таква изборна реформа и потоа тоа да послужи како основа за унапредување на изборниот модел. Исто така споменато е дека собранието има уште една опомена да не биде соучесник во именувањата или изборот именувањата на лица врз политичка основа. Тука споменати се уставните суди и други функционери кои што ги бира собранието. Ние видовме само пред неколку дена овде од Републичкиот судски совет ни беше доставен само еден предлог за уставен судија, За жал, ниту во Републичкиот судски совет
не им го дозволиле правото на избор и на гласање на другите двајца кандидати, кои што можеби ќе добиеле или можеби немало да добијат мнозинство од РСС, но во секој случај нема право Републичкиот судски совет да ги дискриминира и да не им овозможи да учествуваат во надпреварот. Исто така повторени се критики за двојазичноста во судските постапки како нешто кое што судските постапки ги прави понесигурни и ги прави понеефикасни. Има уште многу работи кои што може да се напоменат, но јас намерно се задржав на ова со собранието, затоа што сметам дека во собранието ние можеме нешто да промениме, но ќе напоменам, тоа може да го направи пред се, доколку превземат конкретни чекори, да го направат представниците на владачкото мнозинство и председателот на собранието. Во спротивно и следната година ризикуваме како собрание да бидеме институција која што наместо пофалби ќе добие критики и остри забелешки за слабите стандарди на управување и владење на процедура и демократски надзор во самото собрание. Друга работа што исто така за собранието е споменато е дека е потребен посебен фокус на осигурување за ефективно спроведување на постојното законодавство наместо покренување на адхок иницијативи. Ова е многу сериозна забелешка, затоа што веќе постојат одредени закони, без разлика дали тие се однесуваат на борба против корупција, на правосудство, на образование, на родова еднаквост, на правата на мажите и жените, на правата на децата и слично. Власта и овие постојни закони, не успевајќи да ги имплементира, има негативни рефлексии во општеството и неуспехот во имплементацијата на постојните закони го компензира со адхок закони кои што треба да звучат како некоја новина, а впрочем се суштински присутни во позитивното законодавство, но не достига имплементација од страна на државните агенции, извршната власт и другите регулаторни тела кои што се надлежни за оваа работа. И она што исто како последен момент што сакам да го напоменам е дека кај делот на борба против организиран криминал запишано е Македонија има одредено ниво на подготвеност во борбата против организираниот криминал, треба да се направи уште повеќе за да се подобри ефикасноста на спроведувањето на законите во борбата против одредени форми на криминал, како што се перењето на пари и финансиски криминал. И сега замислете, овде само земете го примерот на Евростандард банка. Евростандард банка, што после пропаѓањето, ние дознавме дека Евростандард банка се користела и за трансфери на пари, и тоа е меѓународно перење на пари, од Венецуела, Белорусија и други, би рекол, контраверзни држави, кои што немаат добра репутација ниту во демократски, ниту во финансиски стандарди. Евростандард банка пропадна, оштетени се многу штедачи, но немаме никаква разрешница и немаме дури од пропаѓањето на Евростандард банка, немаме извлечено заклучоци преку јавно обвинителство, преку истражните органи, финансова полиција или било кој друг што може да направи надзор, дали се перени пари на меѓународно ниво од страна на Венецуела, од страна на Белорусија или други меѓународно организирани групи преку употребата и злоупотребата на оваа банка и зошто тоа системот во Македонија го дозволил. И како успеале од овој, да речем, колапс на Евростандард банка, како успеала да се спаси само една личност, сите штедачи настрада, многу пензионери настрада, па и други луѓе кои што имале свој влог и заштеда, успеа да се спаси само поранешната министерка за финансии, Нина Групер, која што еден месец пред да пропадне банката, си ги извлече своите 230.000 евра од банката, веројатно затоа што имала информации што ќе се случува со Евростандард банка. Затоа сметам дека ваквата финансиска несигурност и овие опомени за недостаток на механизми за борба против перењето на пари на меѓународно ниво е многу сериозна и драматична критика која што не гледам дека ниту владачкото мнозинство, ниту владата се обидуваат да ја коригираат. Благодарам многу.